Извинете, се случува дека сме на Ама не можеме да после да симнеме. Може? Може. Добар ден на сите. Ви благодарам што сте тука за да споделиме оваа вест која што подолг временски период неколку институции на ниво на општина работевме се со цел да заокружиме еден убав настан. Како што сте информирани, согласно програмата за 2025 година, ова беше прва година каде што општина Велес со финансиски средства од сопствениот буџет организираше божиќен концерт, прв пат, и тоа е хуманитарен. Со тоа што оваа година ја поканивме Сара Мејс со нејзините девојки и дополнително оркестарот од Битола, кој што има прекрасен концерт во просториите на театарот. Собраните средства оваа година од хуманитарниот концерт договоривме да бидат наменети за детското одделение при општата болница тука во Велес. Директорот заедно со началничката ќе каже точно што побара и што купивме, но сакам да потенцирам неколку работи кои што се битни за граѓаните. Значи, идејата е благородна, Советот е согласен, јас сум согласен секоја година да има еден ваков концерт и секоја година да биде хуманитарен, а од година во година да можеме да помагаме на институциите или на невладиниот сектор во градот со купување на тоа што им е најпотребно. Тука беа вклучени Црвениот крст, кои што беа задолжени за картите и собирањето на финансиските средства и спроведување на програмата за купување на оваа опрема, општината која што го плати концертот на Сара Мејс, театарот кој што ни отстапи бесплатно салата и беше вклучен во целата организација и секако тука е директорот со началничката, директорите и сестрите кои што се во општата болница Велес, кои што побара и за тие пари се набави оваа опрема. Јас имам едно прашање, градоначалниче. Бидејќи ова е хуманитарен концерт, дали Сара Мејс можеби беше консултирана да настапи, значи, бесплатно, се со цел и тие пари кои што општината ги даде за плаќање на концертот, сепак да завршат овде? Вака сега, значи, Сара Мејс, мислам дека првичната сума што ја побара е намалена за неколку, не знам sad точно за која цена, пошто се работеше за ангажирање на голем број на луѓе, луѓе кои што не се од градот. Општината го плати концертот, а она достави бесплатно ЦД за секој еден кој што купи влезница и го посети на овој концерт. Верувајте дека сите имаат трошкови и општината е моќна и може да се дозволи една таква работа, да организира еден таков концерт. Не значи дека некогаш може да биде и, не знам, од некој, не знам, естраден уметник во државата да биде и тоа бесплатен. Така да, овој начин кој што оваа година за прв пат го одбравме. Може наредна година ќе имаме некој друг начин, но пак ќе кажам јас, мора да најдеме некаков систем да остане оваа традиција и дополнително да парите собрани одат преку Црвен крст, да си биде транспарентно тоа и да се даде таму кај што во моментот е најпотребно. Колку пари чинеше тој концерт? Околу 300.000 денари. Со тоа што тука покрај Сара Мејс имаше придружба од три девојки, дополнително имаше 20-30 луѓе кои што беа на бината во делот на камерниот оркестар, мислам дека од Битола, и уште 20-30 луѓе кои што беа зад сцена, за да изгледа тоа како што изгледа. Значи, тоа се работеше за ангажман над 50 луѓе кои што беа ангажирани неколку дена претходно и самата вечер.